Со првни информации од 8 до 9 потврдивме дека Охрид како најголем туристички центар ја започна летната туристичка сезона, иако температурата на езерото се уште не е совршена за капење, но среќа има што да се прави и без тоа во моментов. Домашните и странски посетители ќе уживаат не само во природните убавини, туку и во богатата културна понуда и манифестации кои што се организираат. За една таква не зборуваме наредниве минути во Македонија на утро, потсетувајќи дека се ближи 4-тото издание на Охрид Винофест. Пане Темов дел од големиот организацијски тим од колку луѓе? Од 5? Ние нагости во Македонија на утро. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, фала на поканата. Ајде прво да прашам до каде се подготовките. Кеот Македонија оваа година е локацијата, што е добро не се Така, Кеот на Македонија е 4-та година поред, наш домаќин. Видете, ние промовираме вино и туристичката сезона во Охрид. Можда ви ќе стоплиме и водата на езерото ова лето. Така да. Мислам дека ќе биде жестоко, така е. Имаме промоција на македонски вина и македонска музика. Во принцип секогаш така и пробуваме да биде. Фестивалот е 4-ти пат. Ние како фестивал го гледаме тоа како мислам, осим што уживаат посетителите и туристите во Охрид, меѓутоа и граѓаните на Охрид го уживаат фестивалот. Ја мислам дека многу сме пожилни и знам дека има позитивна енергија за тој фестивал. Така да можам да кажам дека еден од подобрите фестивали што ние го организираме во Охрид Вајн фестивал. И Севи оди од рака 36-37 целзиусови степени. Така е, тамане. Една година ќе ни ги летна шаторите во езеро скоро, али оваа година ќе биде топло. Се под конец. Што можеме да очекуваме за 4-тото издание? Па 4-тото издание ќе го отвори Тамара во четврток, потоа имаме следниот ден и Brass Brothers, следниот ден е Кукулеле, пауза за ракија. И последниот ден, мислам, и последниот ден ќе биде Ареа и Лозано. Меѓутоа, ние секогаш сипортираме бендови од Охрид, од самиот град, така да сите кавар бендови кои се добри настапуваат скоро секоја година кај нас, као Backdoor, као други бендови од Охрид, така да ние сега секогаш сакаме да и локалните музичари бидат присутни и да ја промовираме и охридската култура која е во Охрид нормално живее. Колку штандови домашно вино ќе се нуди? Ќе има само домашно вино да прашам или ќе се зголемува понудата? Има ли некакви новитети во однос на ова? Видете, ние и оваа година ќе биде на македонско вино. Углавном ние правиме напор сегогаш да донесеме и од надвор винари, меѓутоа сепак мислам дека и туристите, а и нашите луѓе, пошто имаме квалитетно вино, ние сме земја на виното. Мислам дека сепак нашето македонско вино проаѓа на овие фестивали. Ние сме имале штандови и оваа година ќе имаме некои шпански вина и така натака, меѓутоа сепак главниот акцент е на македонските вина и македонската музика. Ќе има што да се слушне, ќе има што да се проба, но е сериозна економска криза веќе неколку години и колку во услови во какви живееме е тешко да се организира еден ваков фестивал, колку локалната самоуправа се вклучува во целата оваа приказна, имајќи предвид дека ваков тип на манифестации и тоа како придонесуваат во туристичката понуда. Така, ние имаме голема поддршка од општината Охрид и фала, сакам да се заблагодарам и на градоначалникот и на целиот тим во општина. Затоа што без таа поддршка која добиваме од нив, тоа ова не би се случило. Едно е финансиската помош која знаеш, секогаш може да биде поголема или помало, но се и други, кога се прави ивент, не е само финансиската поддршка, него е и, не знам, ивентот некој треба да го обезбедува, да го чисти, и така натака. Има многу што каде што може да се помогне ако некој сака. Така. И ги споминавме домашните туристи, ние знаеме веќе што да очекуваме од фестивал на вино, ја споминавте програмата апсолутно прекрасна и оваа година. Каква е реакцијата на странските туристи на овие фестивали? Па видете, Охрид е препон со туристи. Така да, и моето искуство е дека и луѓето што се дојдени у Македонија им е драго да чујат македонска музика. И
да си го уживаат виното, така да стварно мислам дека е една промоција, значи, на Охрид, но и на нашата музика и на нашето вино, така да странците мислам дека се дојдени во Македонија да чујат и да видат тоа што го гледаат. И пред малку со директорката на Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот споминавме дека ни треба многу понуда, нешто што ќе ги задржи повторно ќе ги донесе туристите дома. Секако овие манифестации се многу важни во контекст на сето тоа. Имате големо искуство 4-та година поред. Во кој сегмент сакате да се унапредува фестивалот во годините кои што следуваат, бидејќи сакаме и да остане традиционален апсолутно? Па видите, нешто што се случува 4 години, има некоја традиција, има еден успон на фестивалот кој што ние го осеќаме. Јас мислам дека фестивалот би требало да се случи на неколку различни локации, можда во Охрид, во различен период, што тој стварно е убав фестивал. Ми недостасува долготрајност, ете тоа. Ето така. Значи 3 дена е сосем доволно во овој период, да речеме, но ја би рекол во периодот, да кажеме, за водици, да се направи некое младо вино, па некое или некој онај средновековен фестивал, исто да биде поврзано со гурмански специјалитети. Тоа странците сакаат да видат, пошто ние имаме и кујна прекрасна. Така да тоа веќе разговарано со општината, мислам за такви некои фестивали треба поддршка. Така да разговараме на таа тема, можеби ќе изненадиме. Знаете како велат, во виното е вистината, претпоставувам многу вистини ќе се слушнат во 3 дена во Охрид. Многу вистини, многу љубови ќе се случат. Виното е и љубов и вистина и така. Се радувам на овие 3 дена, верувам сите оние кои што ќе дојдат во Охрид, бидејќи сение на климата, па и температурите за да го планираме престојниот викенд. Јас ќе ви се заблагодарам за гостувањето овде во Македонија наутро, но ние се гледаме на ваш терен. Може така се добровина. Да, очекувам и сакам да ги поверам сите секако. Сите гледачи да дојдат и да се дружиме.